Филолошкиот факултет на Универзитетот Гоце Делчев постои од 2008 година со катедри по македонски јазик и книжевност, како и по англиски јазик, германски, француски, турски и италијански јазик. Филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип има стручни кадри кои што творат и работат на полето на филологијата. И секако имаме и кадри кои што доаѓаат од познатите европски држави, па и пошироко од Америка. Hier bin ich aus persönlichem Interesse zunächst mal. Ich habe mich immer interessiert für den Balkan und speziell für Mazedonien. Seit 2015, mindestens zweimal im Jahr, mache ich Blog-Seminare hier mit allen Studienjahren. Sie haben ihre Wünsche, ihre Bedürfnisse, sie suchen ihren Platz in der Gesellschaft, sie möchten eine Perspektive haben. Meine Projekte oder Hoffnungen gehen weiter in diese Richtung. Ich würde gerne der Universität als Muttersprachlerin etwas Zusätzliches bieten und umgekehrt nehme ich gerne Inspirationen mit von hier, weil ich in der Schweiz umgekehrt zum Teil mit Leuten von hier, mit Leuten aus ganz Europa arbeite. Also es sollte ein Austausch wirklich sein. Öğretmenlikten mezun olanlar pek çok iş alanında çalışabileceği gibi tercümanlıktan mezun olanların da çalışma imkanları bir hayli geniştir. Ben burada özellikle Makedonların ve diğer halkların çocuklarının Türkçe öğrenmeleri, Türk çocuklarının da Makedonca öğrenmeleri ilerideki iş hayatları açısından önemli. Türkiye'li şirketlerde iş bulabilecekleri gibi Türkiye'de de Македон ширкетлерите иш пулма шансларни олдуну душујор. Нашиот филолошки факултет располага со соодветна техничка опрема. Ние располагаме со фонолошка лабораторија, каде што се изведуваат симулирање на меѓународни конференции. Студентите од нашиот факултет успеваат да излезат и надвор од границите на Македонија, односно преку програмите на Еразмус и стипендиите кои што ги нуди ДААТ. За време на моите студии поминав еден семестар во Полска преку програмата Еразмус. Минатата година добив ДААТ стипендија со која имав можност да го изучувам германскиот јазик на Слободниот универзитет во Берлин. За време на студиите добив стипендија со која имав можност да учествувам на курсеви за усовршување на италијанскиот јазик во Универзитетот за странци во Перуџа и во Джемона дел Фриули. Моментално сум запишана на постдипломски студии на Универзитетот во Тренто, Италија. Филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев Штип става посебен акцент во последниве неколку години на праксата, бидејќи практичната работа е она која што им овозможува на нашите студенти, идни наставници, преведувачи и толкувачи, да го најдат своето место на пазарот на трудот. Работам како професор во средно училиште и како судски преведувач во Основниот суд во Штип. Веќе 4 години работам како професор и судски преведувач во приватното училиште за странски јазици Мондолинг во Штип. Ја работам 2 години како кореспондент во транспортна фирма.